По 25 години Пробиштип формира градски хор. Младите надежни хорски гласови ќе го стават Пробиштип на листата на градови во Македонија со градски хор и ќе ја збогатат уметничката понуда, како и културниот живот во нивниот град. Идејата е за да се формира еден хор кој ќе што функционира на градско ниво и кој што ќе, ете, ќе ги задржи нашите гласови кои што искачат од основно и од средно школа. Ледот го кршат околу дваесетина млади хористки кои засега формираат женски младински хор и работат со многу ентузијазам. Наскоро се очекува да им се приклучат уште десетина нови членови. И ова е одлична шанса за самиот град, да младите да имаат уште некое место каде да одат и да се забавуваат, освен на улиците. Своите гласовни можности и капацитети ги вежбаат и одмеруваат во Домот на културата, а првите настапи ги најавуваат за неколку месеци. Засега се задоволни од пробите и начинот на работа, а репертоарот го пеат а капела со задоволство и од срце. Учиме композиции кои што нам ни лежат и кои што нам ни се допаѓаат, а воедно се популарни и веруваме дека ќе се допадне и на публиката, штом ќе имаат шанса да не слушнат. Репертоарот се состои повеќе од забавни песни. Некои песни ќе бидат пеени а капела, но бидејќи хорот е уште млад, нели? За понатаму репертоарот ќе се формира според можностите и капацитетите на младите хорски гласови.